Децата не си ги знаат своите права, тврдат детските правобранители од Штип. Тие многу често ги мешаат поимите право, обврска и желба, па правобранителите во училиштата досега немале некој поголем ангажман. Досега немаме добиено претставка, затоа што, како што рековме, наш најголем проблем е тоа што децата не се доволно информирани за своите права и затоа досега сме немале таков случај. Незнаењето на своите права автоматски значи и непрепознавање на нивното кршење. За поголема едукација, училиштата Димитар Влахов и Коле Нехтенин имаат поставено свои деца правобранители. За нас уште не знаат многу, уште многу деца, но преку најразни активности, преку најразни презентации и слично, сакаме да им покажеме на сите дека во всушност постои дете правобранител кој што секогаш ќе најде начин како да помогне на другите деца. Децата правобранители се дел од проект кој го спроведува Коалицијата на младински организации „Сега“, заедно со Младинскиот клуб од Штип. Покрај децата правобранители во тие две училишта работиме и со ученичките организации, кои што исто така спроведуваат голем број на активности поврзани со зголеменото учество на децата во процесите на донесување одлуки. Инаку, проектот за деца правобранители во Штип се спроведува четврта година по ред.